Овие гумени чизми во изминативе денови се продаваат по двојно повисока цена. Дел од трговците ги искористија поплавите кои што ја погодија земјава и ја зголемија цената на чизмите, а тие се всушност неопходни за во поплавените подрачја. Револт од граѓаните го изрази и преку социјалните мрежи. До Организацијата на потрошувачи досега нема пристигнато поплаки, но апелираат до трговците да ја покажат својата хуманост и да не ја користат оваа елементарна непогода за да заработат. Велат дека за лихите од продуктите кои се неопходни за во кризните подрачја, подобро е да ги доделат бесплатно отколку да се богатат, од што корист не би имал никој, а тие би си направиле само еден лош маркетинг. Од Организацијата бараат државата да воведе и мерки за тоа како треба да се однесуваат трговците во услови на прогласена кризна состојба. Навистина е потребно во вакви кризни состојби да се воведат одредени мерки со кои што навистина ќе им се олесни на граѓаните набавката на основните прехранбени производи, основните производи кои што им се потребни за расчистувањето на теренот, веројатно ќе биде или решение на седница на влада или на друг начин ќе се интервенира со кои што ќе се утврди бројот на овие производи кои што ќе бидат чија цена ќе биде контролирана на пазарот, односно плафонирана. Освен кај гумените чизми, забележано е зголемување на цените и кај лопатите, пумпите за вода, кофите, свеките, кај сите продукти кои деновиве се купуваат во големи количини. Најдобро е да овие компании кои што тоа го прават едноставно да бидат поопштествено одговорни и дел од своето производство или дел од своите залихи или како е, да ги дадат бесплатно. Веројатно во оваа ситуација никој не би купувал ни пумпи, ни чизми, ни метли, ни слично, ако не е ваквата ситуација која што се случува во Стајковци, околината и другите места и во Тетово, и затоа на вистина треба да покажеме една голема солидарност. Пред 2 години се случи истото и во Србија. Кога земјата ја зафатија обилни дождови и поплави, цените на водата, храната и чизмите порасна и до 400%. Револтирани од односот на трговците, институциите во земјата спроведоа строги контроли и казни за сите оние кои неоправдано ги покачија цените.